Во централното тетовско подрачје, денеска Секторот за внатрешни работи Тетово, во соработка со Факултетот за безбедност од Скопје, одржа превентивно-едукативна презентација на проектот Вектор, финансиран од НАТО, под програмата Наука за мир и безбедност. Целта на настанот е зголемување на свеста кај граѓаните за опасноста на неексплодираните убојни средства и како да постапат во случај ако најдат на вакви направи кои можат да бидат ризични загрозувачки по живот. Ни претставува особено задоволство што тимот Факултетот за безбедност Скопје, заедно со Дирекцијата за заштита и спасување и претставници на Министерството за внатрешни работи, конкретно од Одделот за превенција, сме присутни, а со цел запознавање на граѓаните со опасноста од неексплодирани убојни средства и импровизирани убојни средства. Се работи за проект двегодишен, спонзориран од Програмата за мир и безбедност на НАТО, а во однос на изнаоѓање на алатка за паметно решавање и изнаоѓање на докази и онеспособување на вакви неексплодирани убојни средства. Доколку граѓаните имаат сознанија за неексплодирано убојно средство, потребно е веднаш да пријават до Дирекцијата за заштита и спасување. Дирекцијата за заштита и спасување, како што знаете, ги собира неексплодираните убојни средства. Истите ги собираме во Тетово, па после ги уништуваме заедно со другите градови. Денеска сме се собрани тука да доставуваме материјали за едукација на народ, на населението. И ви упатувам еден апел до сите граѓани, ако имаат некое сознание за некоја неексплодирана убојна средства, веднаш да го пријават во Дирекцијата за заштита и спасување. Во Тетово сме собрани по прв пат, иако имаме и во други градови доставени материјали за неексплодирани убојни средства. Просек во реонот Тетово имаме минимум 10 неексплодирани убојни средства. Во рамки на денешната презентација, на граѓаните им беа поделени рекламни материјали и памфлети за заштита на населението од неексплодирани убојни средства, кои всушност претставуваат бомби и муниција која не експлодирала поради технички проблем.